Во изминатите три години Карбинци ја имаше најлошата власт од осамостојувањето на општината, кажаа на пресконференција од ВМРО. Почитувани жители на општина Карбинци, три години локална власт на Социјалдемократскиот сојуз и градоначалникот Јордан Насев. Три години поминати во неработење, стагнирање на општината, грижа само за најблиските и негрижа за граѓаните. Пред неполна година ги излажаа земјоделците во Таринци. Ништо од распределбата на земја. Карбинчани наместо нов мост го загубија и постоечкиот. Балван е заборавено село. Изминатите три години деноноќно работиме на два паралелни фронта. Во исто време моравме да ги санираме руините и штетите што ВМРО ги остави зад себе, но и да градиме во интерес на граѓаните, возврати градоначалникот Јордан Насев. Значи, одлика на непотизмот, на незаконското работење, на недомаќинското трошење, на тендери незаконски е на ВМРО-ДПМНЕ. Спротивно од ВМРО-ДПМНЕ, СДСМ работи со дела и покажува на дело. За три години имавме во општина Карбинци инвестирано околу 5 милиони евра. Впрочем, еве, престојат сега за година време и локални избори, на кои што избори граѓаните ќе си го кажат својот глас.